Општина Кичево ги објави одлуките за околу 180 апликации во рамки на проектот Кичево град на културата, поддржувајќи голем број културни проекти предложени од поединци, здруженија и различни институции. Меѓу апликантите имало и општински советници и вработени во општината. Телевизија Ускана во наредните денови официјално ќе се обрати до Општина Кичево со цел да ја обезбеди целосната листа на корисници на културните проекти. Апликантите со проекти од различни области на културата ги добиле одлуките од Општина Кичево, додека избраните активности се очекува да се реализираат во текот на оваа година во рамки на манифестацијата која има за цел да го збогати културниот живот во градот. Михајло Петревски од Секторот за култура при Општина Кичево информираше дека сите апликации првично биле разгледани од посебна комисија, пошто предлозите биле доставени на одобрување кај градоначалникот на општината. Денес се одржа давање на решенијата за апликантите. За Кичево град на култура и за програмата на култура на Општина Кичево, по објавените два јавни повици на Општина Кичево, аплицираа повеќе од 180 апликанти. Сите тие беа разгледани комисиски и доставени до градоначалникот за понатамошно разгледување. Градоначалникот се произнесе врз сите тие проекти и на сите тие им беше одредена сума, дали позитивна или негативна, за реализирање на самите настани. На прашањето за критериумите за избор на проектите, Петревски изјави: Имаше направено методологија и критериуми од самата комисија од Општина Кичево за култура и се владеа според тие критериуми, значи требаше да задоволат минимум да е дел од културен настан, да има било што од театар, уметност, од ликовна, значи имаше точно определени критериуми и спрема тие критериуми се владееше комисијата.